Кривичната против поранешниот директор на Агенција за катастар Славчо Трпески е базирана на наодите на внатрешната ревизија и Државниот управен инспекторат, вели актуелниот Борис Тунџев, испровоциран од обвинувањата кои кон него Трпески вчера писмено ги испрати до медиумите. Тунџев вели дека не унапредил ниту еден службеник откако е дојден на функцијата, ниту пак го променил менаџерскиот тим. Ова не е нов момент и не претставува политичка хајка против претходниот директор на оваа институција, од причина што целата постапка за утврдувањето на противзаконитото работење по однос на унапредувањата по кои што е покрената оваа пријава е заснована прво врз основа на извршена внатрешна ревизија од страна на секторот за внатрешна ревизија, а потоа и по извршената вонредна контрола од Државниот управен инспекторат. Тунџев демантираше дека поседува приватна фирма ангажирана за адресниот регистар и рече дека ги укинал неоправдано наметнатите трошоци за луѓето и фирмите кои биле донесени од претходното раководство, а кои ја зголемувале можноста за корупција. Ја го укинав двојното плаќање по предметите кои што одредени во текот на самото работење од било кои причини биле одбиени при спроведувањето и запишувањето на правото во јавната книга. Што значи тоа? Ако вие поднесете барање за да си запишете, еве, на пример, карикирам, објект кој што има добиено решение за легализација, од било која причина, ако тој објект биде одбиен, вие моравте по втор пат истиот тој предмет да го поднесувате и ако се работи за истиот објект, да плаќате исти износ. Актуелниот директор вчера беше посочен од неговиот претходник Славчо Трпески, кој заработи кривична пријава за 128 незаконски унапредувања. Трпески вчера рече дека за кривичната дознал од медиумите и дека се работи за политичка хајка.